Достојно како што доликува, започна ревитализацијата на Ланчија. Италијанската марка ќе ја искористи шансата што ја даде Стелантис, користејќи ја славата што се уште ја има искомбинирана со модерните времења што доаѓаат. Со својот изглед, концептот наречен Pura HPE верно подсетува на легендарниот Стратус, наведувајќи на помисла дека еден убав ден во иднина повторно ќе ги видиме моделите на Ланча на рели над преварите. Рака на срце, тоа тешко дека ќе се случи, но затоа сигурно е дека италијанскиот бренд ќе предизвикува емоции, не само со дизајнот. Тоа го кажува ознаката на концептот, која е кратенка од чист, радикален, високо перформансен и електричен. Во неговиот дизајн се обединети неколку карактеристични стилски елементи на најславните модели на марката, почнувајќи од Бета преку споменатиот Стратус до вечните Фламинија и Аурелија. Течните линии агресивно се обединети во скулптурално дело, какво што може да произлезе само од перата на италијанските дизајнери, силно истакнувајќи ја визијата за идните модели на марката. Тие според определбата ќе бидат електрични и полни со нови технологии, од кои нешто веќе е најавено со овој концепт. Според директорот на компанијата Лука Наполитано, прв нов автомобил треба да биде наследникот на малиот Ипсилон. Во 2026-та ќе следи знаменосецот на марката Гама, а две години подоцна и хечбекот Делта. Сите ќе ги одликува начинот на кој ќе се доживува автомобилот без разлика на класата на која ќе припаѓа. Со оглед на временската рамка во која се очекуваат, италијанскиот производител не споменува детали за електричниот погон, наведувајќи дека само како манифест на брендот е замислено возилата да нудат преку 700 км автономија.